кога беше Македонија, еве, во рамките на Југославија, кој беше односот на бугарската држава кон Бугарската држава кон Македонија тогаш правеше само ситни провокации. Затоа што ние сепак бевме од една држава која што беше далеку помоќна од Бугарија. Далеку помоќна и меѓународно подобро етаблирана. Добро, немаше никој на никого вето да му стави на некој пат. Мора да спомнеме за Георги Димитров, дека во неговиот случај воопшто не било така. Еве, може Георги Димитров заедно со Васил Коларов, тие се оние што ја предлагаат во суштина идејата во Коминтерната за формирањето на македонската нација, 34-та година, Георги Димитров. Значи, она ние што го знаеме како одлука на Коминтерната? Тоа е поддршката на Ѓорги Димитров кон македонскиот народ и население. И тоа се викаше Димитровски курс на партијата, што се измени кога дојде на власт Тодор Живков. Овие позиции и вакви бугарски позиции на екстремен национализам се позициите на Тодор Живков. Тие се неизменети до денес, истата идеја, само спакувана во еден европски шаблон. Инаку, комплетно во националното кредо, тоа е истиот мотив на Тодор Живков. Дури се отидени и чекор понапред дека сега е и предавник Георги Димитров во официјалната бугарска историја. Тоа не можеше да се направи во социјалистичка Бугарија, бидејќи сепак беше основач на држава. Сега веќе и ослободени се од тој терет и